Корекцијата на учебници 34 години трае. Е, прашањето е... Не може тоа за 3 месеци од науката да донесе дефинирани ставови. Тоа. Кај нас проблемот е дека тоа се користи за да се стави вето на евроинтеграцијскиот процес. Прашање дали можеме толку да чекаме доколку тоа се условува со резултат на комисијата. Зошто... Дали може во ваков случај заедно да преземе политички ризик на свој грб и сам да го реши ова прашање, како што го направи со интервјуто, не знам, со некаков политички договор. Ќе одговорам и на ова прашање. Прво, ако сака Бугарите кои има добра намера со Македонија да воспостава добри однес, тоа ќе го направи уште со договорот од Преспа, па со договорот за пријателство и со работот кој 2017. Па во која ќе става? За мене тоа е симетричен договор. И мислам, тој договор дава одговор на многу прашање. Па сега, кога добивме датум, кога добивме позитивен извештај од Европската унија и се чека за почеток на преговорите да се прво да се усвои преговарачката рамка и заедничка седница на влада, тие од на собранието вадат меморандум, се пишманије и од договорот, видоа дека работава се движи натаму кон отварањето на преговори со Македонија и како да ја спречат, само се измислуваат прашања ова разни препреки. Ја да ви кажам, сакам овде када и да се извинам, ако тоа делува некако непристојно. Мислам дека и Европската Унија, ние разговараме само за двете страни, работи на да се дојде до состојба во Македонија, на граѓаните, да им се згади од Европската Унија, па да престанат да живеат во илузија дека утре ќе живеат подобро во Европската Унија. 30 години. И мислам на добар пат се тоа да го направи. Па да ни биде се едно да ќе влезем или нема да влезем во Унија. 30 години, Гоце, јас сум сведок од почетокот на македонската голгота во Европската Унија. Не постои европски народ што поминал ни стаков трновит пат. И секојаш не охрабруват. Уште ова, па ќе добиете. Решите го спорот за името, па да. Решите го со Грција за името и така натаму. Французите ставија вето. Излезете во пресред на бугарските загриженост. Како срам, бесрамно е тоа. И тука сакам да порачам една работа и за нашата опозиција. Значи, за Европа, мислам дека водат кон тоа граѓаните, едноставно да кажат, ама ексик да е, по нашински кажам. И ако сега човекот кој што е десна рака на Орбан, еврокомесарот за прошување, Верхој, така. Зарем не чувствуваат потреба наша опозиција. Место да шетат секоја вечер по улица, да го настинуваат народот, да шират ковид, да состава делегација и да појде до Будимпешта. Што не информираше Мицковски 2-3 пати одеше во Софија и вика, не одиме во Будимпешта. Не одиме ние кај Грујовски, ние одиме кај Мицковски. Кај Мицковски оди кај Орбан, за да воспоставуваме добри меѓупартиски односи. Па ако е така, не ли е време сега да направат една делегација од ВМРО, да одат во Будимпешта, да го седнат Орбан како голем пријател докажан, па и на досегашниот нивен лидер таму, и да барат да не кине вакви зелени, помогнете и на Бугарија, па да ви помогне вас. Како може да помогне? Да признаеме пола сме македонци, пола бугари, некој хермафродит, и тогаш тој ќе биде голем политичар. Тоа се и несретни околности кои што се споја. Тоа е едно. Второ, нашата опозиција не ли е братска партија и се во Европскиот парламент, партијата на Бојко Борисов, да, во ИПП. И на Каракачанов. Имаше политика анализа деновиве, да, упати критика и на адреса на ИПП и на еврокомесарот. Да, Бархеј дека се премногу меки во однос на Бугарија. Мислите дека илузорно да очекуваме нивна помош, бидејќи тука цело време се гаеше некоја надеж дека германците ќе ги притиснат, дека еве од Америка доаѓаат позитивни сигнали, има и Палмер една изјава по Пладнево, дека Македонија практично ги исполни сите услови за да ги почне преговорите. Има ли начин или не треба воопшто да се надеваме на тоа? Само да ја довршам реченица. Место да го прават ова, плюс да појдат и во Бугарија, да направат средба и како сестрински партии со Каракачанов и со Борисов, па со партиите сестрински Европскиот парламент, ке направат, ке допринесат Македонија состојбата да се многу подобри.
односно да, да, да се зголема шансите на Македонија да биде да, да се прифати преговарачката рамка. Иначе, ако сега тоа не се направи, кога преседава Германија, може да мислите вие колку Германија вложи во европски рамки за да дојде до утврдување на преговарачка рамка и почеток на преговори или првата седмица. Тоа сака да ви речем, ако не може Германија и Америка да завршат работи, Мицковски сигурно не може да заврши работи и да сака. Не, а меѓутоа... Ако тие не попуштаат под притисокот на Германија... Па тоа ќе заклучите дека нешто има трулова држава Данска. Ако тие не попуштија под притисокот, ја посрамотија и Германија, и Бугарија, и Македонија. Значи, одлагањето. И нешто има, тука што мене не ми е познато. Меѓутоа, тоа ми се вклопува во еден мозаик сега за она што се случува во Европската Унија околу буџетот. Унгарија и Полска се страшно против. Комесар за проширување, вториот човек, човек од најголем степен на доверба кај Орбан. Бугарија не сака во Македонија да гледа партнер за почеток на преговорите. Вие мене ќе ми помогнете за Македонија, јас вас ќе ви помогнам околу буџетот преспена на Европа, тоа е обична трговија. Значи, таму преовладуваат клиентелистички интереси. Ја никош не сум се занесувал дека тие гледаат многу хумора на Македонија, дека е тоа. Да, има скептицизам за проширувањето и си имаат проблеми тие. Клиентелизам чист меѓу себе се договара и Македонија 30 години. Дали памтите што ние да правиме сега? Сега, дали, ако Бугарија не попушта ни под притисоците, дали треба да се откажеме од да бараме алтернатива на Европската Унија или што треба да се прави? Ке ви кажам веднаш, само да подсетам, кога се дислоцира, кога се распадна некојашна Југославија, Европа формира нели една комисија. Во овај контекст, за кој што пред малку разговараме, сакам малку да проширам се информација, формира една така наречена Бадентерова комисија, составена од врвни експерти по уставно право, професори и така натаму. Таа комисија, уште во 92 година, даде предлог дека единствени кандидати од некојашна Југославија, што ги исполнат условите, да бидат членки на Европската Унија се Словенија и Македонија. Еве, после 30 години, таа лицемерна Европска Унија, која меѓу себе си ги решаваат на клиентелистичка основа, интересите нивни и работите, докаја доведе работата. Нас, на полека исчезнување, не дај Боже, не ден да бидеме хазарски народ. Ние, луѓето масовно ќе се селат. Цветот на генерацијата и така натаму. Значи, да не должам. Нам не ни преостанува друго. Ја не сугерирам Македонија да ги прекине разговорите. Апсолутно, ние треба да си продолжиме како да ја имаме преговарачката рамка и како да сме одржале ова прва меѓувладина седница. Ги имаме критериумите и да продолжиме да работиме. Бугарија е земја која што се уште не ги има исполнето четирите критериуми од Копенхаген. И Бугарија доби пред 7, колку? Пред 7 години, нешто така, повеќе стана членка на Европската Унија. Бугарија под посебен мониторинг на Европската Унија по однос на криминалот, корупцијата, да, тоа беше геополитичко прашање да се прошири. Политичко прашање. Која закана е Македонија, една сиромашна земја, ни војска, ни економија силна? Која закана за Европа? Па бугарите постојано да повторуваат опасност, дестабилизација на Европска Унија, ако Македонија влезе. Да, но што значи, доколку влезе Србија и Албанија пред нас, и ако станеме ние тука како остров, каква перспектива има ова држава тогаш? Дали е доведена во опасност и самата екзистенција? Тогаш нема да влезе. Еве села вика дека Бугарија очигледно има и територијални претензии, така ги толкува позициите. Ама го прави човекот. Вие ако се мешате во внатрешните работи на една држава, така? Јазикот, нацијата, идентитетот се израз на суверенитет на една држава. И ако некој тоа ти го негира суверенитетот. Ако ти го негира суверенитетот, тие апсолутно мислат дека може да направат се со Македонија. Добро, сега и Заев и официјалните лица од Софија велат, ние признаваме реалноста дека постои македонски јазик сега и македонски идентитет, но велат да разговараме за минатото, дека има бугарски корени тие. Епа не може да биде пола македонец, пола бугарин. Не бива таа работа.
И да се негира и Свети Климент и се словенските просветители. Значи, мислам дека ние треба да си продолжиме економијата да функционира, патиштата да се градат. Да се градиме, можеме тоа да го правиме и овие 30 години, но очигледно дека таа Европска унија, тој процес го гледаме како локомотива преку која ќе се трансформира општеството. Очигледно дека самите немаме сила да го направиме тоа. До сега покажа искуството со сите власти, со СДС и со ВМР. 30 години се менува. Колку ние да си вадиме душа овде камеѓу себе, да се напаѓаме, кој е повеќе виновен, дали власт, опозиција, СДСМ, ВМРО, непотребно се истоштуваме, емитуваме слика дека сме народ и држава што не знае што сака, се дискредитираме меѓу себе, секој веќе се протестира, се представува државата и владата, собранието како некредибилни институции, неспособни да креират политики, да носат закони. Главната причина е Европската унија. Ти ако сакат, како што направи со Бугарија, не ги исполнуваш условите, ама беше близко до, многу беше вржена со Русија, да е одалече да се помери границата на Европската унија и НАТО поблиску, ги прибија и Бугарија и Румунија. Ако тие решат Македонија од утре, не да биде, да почне преговори, да стане редовна членка на Европската унија. Со денешна перспектива, ако веројатно се решеше проблемот со Грција во 90-тите, тогаш веројатно немаше да го имаме овој проблем, ќе влеземе веројатно со Бугарија заедно. И тогаш ќе може би порано. Порано ќе влеземе од Бугарија. Тогаш ние овде ка се истоштуваме да докажуваме дали сме поголеми Грци од грците. Добро, кажуваме на една. Тогаш во 90-тите со Киро Глигоров велевте дека времето работи за нас и со Бранко Црвенковски. Па првиот чекор што го направи Македонија беше да се прими под акроним Македонија во Обединетите нации. Тоа ги отвори простори. Ќе трае тоа, да. Да почне да се разговара. Да. И а тоа не 30 години, требаше 3 месеци да биде тоа. Е, па, кој можеше да им докаже во тоа време интересите на грците дека не е битно како се викаш, како држава, дали имаш територијални претензии, дали живееш, го почитуваш соседот. Мислам дека ова решение и тогаш би поминало, но тоа е веќе голема тема при крај со интервјуто. Да. А ние го имаме, вие ги знаете, разговорите од бомбите на Зајев меѓу Милошовски и Груевски. Се нуди, се става на маса Горна Македонија, Северна Македонија и така натаму, дај за нешто да решиме. Тогаш можеме го решиме. Тогаш јас лично су имал една средба со Карамалис во Брисел како председател на комисијата за европски прашања. Тие апсолутно беа подготвени во тоа време да се најде компромис околу името. Кај нас таа работа не можеше се поимува. Се прашање дали има смисла тој компромис ако немаме европска перспектива. Ние не можеме да се откажеме од европската перспектива, меѓутоа не смееме да правиме компромис кој што ќе не навредува. И нашето достоинство, јазикот, идентитетот, суверенитетот, постојањето на оваа држава и обстојувањето на овие простори. Дали верувате дека специјалниот пратеник, сега представник на владата за Бугарија, Владо Бучковски, може да помогне нешто? Како гледате на овој потек? Ете што ја Владо Бучковски го познам многу добро. Ги знам неговите, го знам неговиот политички бекграунд, пак сакате морален и така натаму. Но немам јас информација кои се тие квалитети што Зоран Заев ги гледа во него и полага верба дека он може нешто да помогне. И не можам да кажам на вистина дали е тоа добро или лошо решение. Ако говорам само низ призба на моите лични односи, ќе ве подсетам, тој до универзална сала шо викаше, ти то предавник и така натаму. Меѓутоа, во овој момент, ако премиерот проценил дека може да даде трошка надеж во олабавувањето на тврдиот став на Бугарија кон Македонија, па нека проба, нека оди. Ја не го осудувам тој потек. Меѓутоа, неам на вистина информација. Имаше, се спореа дел од неговите тези и во јавноста, и мислам дека и Максим Димитриевски, градоначалникот на Куманово, спореше со неговите тези. Дали верувате во дека може да донесе добро решение, да речеме, за Македонија? Па ја не знам, знаете. Ја не можам да се согласам дека македонската држава, македонскиот јазик и така постојат од 44-та. За тоа разговарам. Значи, пак ќе повторам, не сакам да бидам, не верувам. Јас во него не верувам како човек, како политичар. Меѓутоа, премиерот верува, предпоставувам, има од мене подобри информации. Може да знае како етаблирам во бугарското општество, кои му се меѓународните релации,
Дали има врски со некои премиери и поранешни која бил премиер? Па и нека проба. Може би е добро. Се, се одделивте од СДСМ кога тој беше лидер на партијата и премиер. Што се случи тоа? Тоа беше 2005-та, кога не се лажам. Добро, што се случи? Бранко си ја призна вината. Се сеќавате, Бранко Цоренковски излезе на, на, во центар и кажа дека, јас извинувам, погрешив. Во тој момент, кога станав преседател, може би не требаше така да биде, и што верува во еден човек, како Бучовски, да ја води владата. И почне, пошле, ерозијата внатре почна, и кога начин... Идеолошки беше спорот? Каков беше спорот? Не. Зашто напуштивте партијата? Имаше повеќе причини. Меѓутоа, главната причина беше дека начинот на кој што Бучковски беше избран беше типично ВМРовски. Со намеја, се дојде глуп, се влезе во Александар Павла, ура, ура, деструкција околу деловник и така натаму, водењето и така натаму. И втората е, ја сериозно се разликував од тогашното раководство на СДСМ околу процесот на приватизација на обштествено и државниот капитал. Имаше два троица кои мислевме дека тој треба да биде ваучерски. Дека треба сите луѓе што учествувале во создавање на новите вредности да си добијат ваучери и да си учествуват на берза. Да си имаше такви модели, нега Чешка? Чешка, Словенија, Унгарија и така натаму, некои други земји. Така, тоа ж да... говорите за Евана, кој се приватизираше тоа 2004-та? Не, уопште трансформацијата на целиот обштествен и државен капитал. Ама мислите за 90-тите години? Па да, па да. Да. Добро, вие 2005-та напуштивте партијата? Не, па тоа се гаеше врз основа на таа предпоставка се граде економските перспективи на земјата. Добро, но велите дека тоа не е најголемата грешка ваша политичка, дека најголемата во едно интервју читав пред неколку години, дека е тоа што направивте коалиција со Груевски 2006 година, точно, практично го донесовте на власт. Вие имавте тоа што добар резултат, првпат настапивте 2006 самостојно на изборите. И зошто се кајете се, што? Е, видите, кога седнавме да договарам, прво не знам по кој пат го објаснам, можеби во вашето студио овде кога сум го кажал тоа. Прво кога ја формиравме владата, ние како социјал-демократска партија сакавме да се стави во програмата на владата значени проекти кои што се битни за слојот што нас не поддржува. Социјална политика, па некоја... Тие се ваши природни противници, да речам. Па природни, ама ако правиме влада коалициона, така, тогаш треба програмите од коалиционите партнери, барем во минимален дел, да бидат презентирани во владината политика. Тогаш се се исфрли. Во средата на здравство, како засили Груевски 2008, после не чувствуваше потреба да... Нашите разидувања практично настана веднаш. Добро, сега десетина години сте повторно коалиција со СДСМ, не знам точно 2011 ли почнавте, не знам колко година почна. Да. Од 2008, да. Каква е иднината на партијата? Вие сте начело од 2005 година. Дали има некаква иднина или ќе се претопи постепено повторно во СДСМ? Па се разбира, иднината и судбината на НСДП е иста како судбината и иднината на другите, условно речено, нели помали политички партии. Нити СДСМ, нити ВМРО не се согласува да се менува изборниот модел. Сосема друга би била приказната, ако има, да речеме, една изборна единица со низок праг или без праг на влез, сликата на парламентот ќе биде сосема друга. Тукаш ќе се рефлектират расположенијата на различни групи на македонското општество во парламентот. И тоа ќе биде многу подобро. Меѓуто тоа не им одговара, нити на едните, нити на другите. Не им одговара од многу практични причини. Не сакат колачо да го делат со никого. Така да Македонија во ова двопартизам овој практички, или ќе умреш, или ќе бидеш во делу од една од тие коалиции. Така? А така го губиш автентичниот изглед? И така, полека да, се еродира идентитетот на политичката партија. Тоа не го кријам, така го доживам како и ти. Интересно е што под долгогодишен молк деновиве по ова интервју на Заев се појави Бранко Црвенковски во јавноста. Не се обрати до граѓаните, се обрати до членовите на СДСМ. Практично бара да се огради партијата од ставовите на Заев. Ова очекувано не најде на некоја поддршка во раководството, што е нели лојално на Заев. Како очекувате да се одвива таа приказна? Дали Црвенковски ќе тргне условно по да го урива актуелниот лидер на СДСМ? Тоа е внатрешна работа на политичката партија. Неблагодарно е јас од ова позиција. Зашто го познавате, Бранко Црвенковски, многу добро? Па ги познавам и 20-те одлично.
од оваа позиција, кај што сум и председател на политичка партија која што е во коалиција актуелна, да им попувам таму кој дали е едниот по право или другиот по право. Проценил тој така, сега се јавува, долго време не беше присутен во јавноста, искрено очекував Бранко Црвенковски, барем во клучните политички прашања до сега, што долго може, имаше право, имаше и кредибилитет да се јави и така натаму. Некој вика дори одговорност, земаат пензии како председатели и плаќа државата, да треба да... Да начека баш моментот кога се има внатрешно партиски, така да кажам, недоразбирања, најблаго речено, и јасно да стави до знаење дека он тоа не го подржува и дека има сосем е поинако став, дури и се закани дека ќе го стави дека го замрзнува членството. Членството ќе го замрзнува. Добро, имаше и Илинка Митрева и други поранешни функционери. Не знам, не излегува со ставови против Заевче. Не ми се познати. Тие релации меѓу нив не ми се познати и навистина, ја така не би постапил, што да ти кажам. Што мислите за протестите на опозицијата? Очигледно дека го користат овој бранд на незадоволство што се појави поширок. Еве има и структури на СДС само за ставовите на премиерот во однос на Бугарија. Дали тие може да бидат предвестник на некаква посериозна политичка криза? Ако разговарам на оваа тема, стално ми паѓа на памет тоа, порано сум го кажал, однесувањето на Португалија кога побара да биде членка на Европската унија. Таму имаше страшни кавги, нели шпанска окупација на дел од територијата, одстапување и така на анексија. Страшно спротиставени ставови на власта и опозицијата. Меѓутоа, кога тргна постапката за приклучување на Португалија кон Европската унија, донесува резолуција на собранието во која кажа: престануваат секакви кавги внатре меѓу позицијата и опозицијата. Најмалку во овој момент што очекував од ВМРО ДПМН е да си молчат и да чекат. Викаат, ајде во собрание да седнеме да изгласаме таква резолуција. Ништо тие не викаат. Тие само шетат по улица. Годбива тоа. Тие само шетат по улица. Зошто не се обидете да направите консензус некаков со опозицијата? Нема ни обид за такво нешто. Како нема обид? Па јас, ако си заборавил, веднаш после, еве, мислам тука со Бети разговара вашата колешка. Не, после изборите беше веднаш. Во овакво распоред на сили во парламентот, на Македонија иманетно е да направи влада на национално единство или да направи концентрациона влада. Ако тоа можат германците да го прават СДП и ЦДУ, десна и лева партија, со години да владеат со ген, па може Македонија да се обедини еден период, да го реши проблемот со ковидот, да го реши проблемот со Бугарија, пристапот на Македонија кон Европска унија. Меѓутоа, тоа го бара и ВМРО да помене. Не го бара тоа ВМРО ДПМНЕ. Да има некаква преодна влада, некаква влада на националист. ВМРО ДПМНЕ сега. ВМРО ДПМНЕ, сега ќе бидам до крај искрен, нема да ми замерите. ВМРО ДПМНЕ е трескавично и сплашено да не се случи да почнат преговорите со Европската унија. Тогаш пропаѓа проектот ВМРО ДПМНЕ. Програмата ќе биде исполнета. Македонско национално единство ќе се постигне. Нема продавање, купување на држави, нема предавници и патриоти. Едноставно, ВМРО ќе треба да истрче со програма како по друга основа да стекне доверба меѓу гласачите. Тука е главниот проблем на ВМРО да помене. И мислам дека многу подобро ќе беше ако чека, ако се чека грешката на Заев. Заев кажа предлог, меѓутоа не може да се случи Заев да подпише таков договор, а да не отиде да го информира парламентот. Едноставно не може. Тоа ќе биде негов пораз, дефинитивно. Значи, место да чека да греши, еве и сега ги слушам, ние ќе предложиме да се гласа за доверба на владата. Како ќе предложа? Ако има договор, да почеток на, ако се прифати рамката, договор за почеток, или ако нема. Врз која основа ќе барат оставка? Дали не направила успех и не направила рамка или затоа што направила? Заев ги распродава идентитетот и јазикот. Па нема, а е, на овој начин више ако влеземе, почнеме преговори, нема распродавање, ни купување ни давање. А мислите дека Заев би потпишал таков документ? Па не може да потпише Заев таков документ без согласност на парламентот, бидејќи станува збор за добро, после одлука во собрание на Устав. Треба прво да се потпише. И преспанскиот така беше. Прво се потпиша, па потоа оди во собрание. Да, ама тоа све се водеше транспарентно. Тоа све се водеше транспарентно. Мислите, ова Заев сега што излезе со интервју, ги закопува сите наши шанси.
или да се послужам што еден мој пријател уште едно интервју прекасно и добиена е битката со Бугарија. Е, уште колку ќе има интервју, уште колку расправи и така натаму. И пак не сум сигурен доколку немаме внатре, не сватиме сите, немаме внатрешно единство да седнат ръководствата на двете партии, не препокување во парламент, парализирани е парламентот. Клучната забелешка од Европска унија е немате кредибилни институции, собрание не ви функционира, вие кидете во Европска унија. Да сватиме дека сме одговорни пред овој народ, а не само власта да дојде. Нашиот политикант мисли од денес за утре, политичарот мисли од избори до избори, а државникот гледа многу далеку зад хоризонтот. Ги антиципира сите можности. Вие сте одамна на политичката сцена. Ми беше чест и задоволство за овој разговор. Со сама на крајот бевте кандидат за председател 99-та. Знаеме тоа како изгубивте од Борис Трајковски, тоа е веќе општо познато. Дали планирате повторно да се кандидирате? Не знам. Еве Џо Бајден е и повозрасен од вас, па еве сега победи. Не ми паѓа на ба. Она Голгота низ која јас тогаш поминав, тоа не сакам да ми се повтори. Мислам сега сум во тие години да се видам помирен. Во Америка е сосема друго. Таму се составуваат тимови од партијата, ти имаат многу пари. Да се добијат избори и во Македонија треба многу пари. Но тоа не е ограничувачки фактор. Не сакам да поминувам низ изгледа Голгота, што поминав тоа. Ви посакувам здравје и долг живот. Се радам дека ќе имаме прилика за некој интервју. Почитувани гледачи, вам ви благодарам што овој петок бевте со нас. Се разберо, останете со канал 5. Довидување.